Втор ден во Битола се снима филмот Трето полувреме на режисерот Дарко Митревски. Предходните денови се снимаше во Охрид, а ке се проложи со снимање во Свети Николе и Скопје. Во Битола се снимаат сцените кога се вршила депортација на македонските евреи во концентрационите логори. Филмот раскажува две приказни. Едната е за врејката Ребека Коен, која се влюбува во македонски фудбалер. Бидејќи семејството се откажало од неа, нејзиното име не било на листите за депортација и тоа го спасува не само нејзиниот живот, туку животот на цела една низа потомци кои што од таа љубов ќе се изродат. Тоа е едната приказна, втората вистинска приказна е приказна која што постарите генерации многу добро ја паметат, тоа е приказната за тренерот Шпиц и фудбалскиот клуб Македонија кој што стигнал до финалето на тогашната бугарска национална фудбалска лига, каде што во последните надпревари таа победата над Левски им била одземена од страна на судиите и од страна на фудбалскиот сојуз, бидејќи не можело да се дозволи да еден тим кој што е составен од играчи на една тогаш непризнаена нација и кој го води тренер кој што е предвиден за депортација и екзекуција да биде шампион на една аревска лига на тогашната фашистичка Бугарија. Филмот е македонско-чешка копродукција. Филмот Трето полувреме ја доби поддршката од филмскиот фонд во вредност од 500.000 евра, а потоа владата на Република Македонија одвои дополнителни средства за овој проект, прогласувајќи го за проект од национален интерес со дополнителни 1 000 000 евра. Комплетната постпродукција на овој филм ќе биде во Чешка, поточно во Прага. Главната женска улога ја игра манекенката Катерина Иванова, главната машка улога актерот Сашко Коцев. Ова е мое прво искуство на филм и пред камера. И за мене е нешто ново и многу ми е мило и чест и возбудена сум. Ребека многу лесно ја доживеав затоа што многу ни се слични профилите. Тоа е само што е разлика временска, дели ова све се случува пред и за време на Втора светска војна, а ние го живееме 21-виот век. Кој се вика Коста, кој е еден градски фраер, кој што ја не сум бил градски фраер. Ама секогаш вика дека тоа е подобро да играш нешто што не си ти. Не знам тоа колку е вистина, мада е добро. Има одлична подела во филмот, целокупната подела е одлична, целиот кастинг. И на пат сме да направиме одличен проект. И многу... Во филмот играат и светските актери Раде Шербеджи и Рихард Замел, како и многу домашни актери. Бев возбуден за моето доаѓање. За прв пат снимам филм во Македонија и на Балканот. Од самиот почеток сум позитивно изненаден од градовите, архитектурата, природата, луѓето. Вие сте многу смирен народ. Ова е голем филм, иако нема многу пари. Многу работиме со многу вешт тим и затоа се чувствувам добро. Друга сигурност за овој филм е што владата учествува во финансирањето. Играм на ладино јазику. Играм на ладино јазик. Тоа е мешавина од шпански и хебрејски. Тоа ми е интересно. Сакам да совладувам бариери кога работам нешто, а во филмот е извонредно да играм на јазик кој не го разбирам доволно. Па се трудиш повеќе да го учиш јазикот, а помалку да глумиш. Можам да кажам дека сценариото е феноменално. Ова е моја нова македонска ера после филмот Пред дождот што го работев со Манчевски, а се подготвувам за мој филм кој ќе го работам во Македонија. Се вика Ослободувањето на Скопје. Глумиш, онда си боли и увидливи. Најстариот фудбалер што е очигледно, очебијно, нели? Во тимот, еден заљубеник во фудбалот кој не сака да престане да расте, оженет кој бега од дома за на утакмица, бидејќи жена му нормално не сака да чува уште едно детенце покрај другите што ги има. Интересен лик, би рекол, вистинит на некој начин. Не знам точно кој е ликот во историјата, но сознанието дека постоел на вистина таков фудбалер, таков тим, ете така некако ме возбудува приправање на оваа улога и креирање. Кога на Скептик, тоа е еден комичен лик кој што го има во сите филмови и комедии американски. Тоа е едно дебелко дете обично, кое што секогаш на крајот ја знае шифрата, претходно сите го малтретираат. Денес имаме едно снимање, мислам дека имаме две сцени, различни снимања денеска со Тони Михайловски и со Сашко. Со филмот Трето полувреме продолжува приказната за Филмленд, рече градоначалникот Владимир Талески. Сум убеден дека ова ќе биде еден од најубавите македонски филмови и навистина мило ми е што дел од сцените предвидени со сценариото ќе се снимат овде во Битола. Знам дека ќе се снима и на други локации низ Република Македонија. Во секој случај нашата приказна продолжува и понатаму. Премиерата на филмот се очекува пролетта 2012 година.